Мене ми е чест што сум тука и поздравувам секако и сите присутни во овај конгрес. Сум чувствителен денес затоа што помнам 1990 година, средба во Нивици, Псарадес на грчки, пробавме да помогнеме на нашите браќа, собравме помош, а имаше големи тешкоти и пречки во ово село од грчката полиција да помогнеме на нашите браќа и беше првиот наш, да речам, првата средба со македонците од Јужна Албанија и посебно од Пустец. Сакам нешто да кажам што е многу важно. Гледате разлика сега. Како беше со македонците тогаш, вие тука, и како е во Корча, четврти конгрес, што е многу понапред од треба и можеме да споредуваме со соседните држави и посебно Грција и Бугарија. Се надевам во иднината ќе можеме во европските овие структури, кога и вашата држава ќе биде членка во Европската Унија, ќе можеме најдобро да им помогнеме и вие на овие држави што не признаваат македонско малцинство, Грција и Бугарија, и секако да делуваме позитивно. Зошто позитивно? Има племеност навистина во македонската идеологија и македонските малцинства, било во Грција, Бугарија, Албанија и македонските заедници пошироко. Ние сме далеку од иредентизам, мегаломански, националистички идеологии. Племеност ни е дека ние можеме како граѓани во сите овие држави што живееме да допринесеме позитивно и да се унапредува овие дефицит на почитување на малцинските права во овие држави. Ние пак, македонците во Грција, индиректно знаете како лекуваме, како делуваме, како лек за грчкиот национализам. Мене ми е мило што ова претставник од Омонија, од грчкото малцинство во Албанија. Видете што е интересно. Ние, македонците од Грција, Грците во Албанија, можеме во истиот конгрес, а многу потешко е да го направиме ова во Солун или во Атина. И благодариме многу и за поканата, како што реков втор пат, ќе кажам секако и фалимендери. Жал ми е што не знам повеќе албански да зборувам. Би сакал навистина, затоа што сметам македонската држава и албанската држава е многу понапред кога станува збор за почитување на македонски права и унапредување на правата на граѓаните таму. И исто можам да помислам и македонската држава во Европската Унија. Многу добро ќе биде да ги учи, односно овие политичари од Бугарија и од Грција да учат како Македонија и како Албанија делува на овој простор. Срдечни поздрави на сите македонци што сте во оваа сала и ќе надевам ќе можеме и во нашите простори и во Солун да не правиме како 2004 година, да се бориме со полицијата за конгреси, туку најдемократски да организираме во Грција како граѓани во оваа држава.